Раст од 3,1% испорача економијата во вториот квартал од годинава. Оваа стапка е пониска во однос на растот од 4,1% во првото тромесечие, но сепак темпото на позитивни резултати се одржа во првата половина од годинава. Показателите дека има раст во градежништвото, земјоделството, трговијата според владата навестуваат оптимизам. Очекуваме во третиот квартал да бројките бидат подобри и поохрабрувачки и на крајот на годината се заврши и со повеќе од овие досега просечни 3,6%. Во структурата на БДП, параметрите покажуваат пораст на финалната потрошувачка за 2,7%, бруто инвестициите се зголемени за повеќе од 11%, кај извозот регистриране порасто од 10,6%, а кај увозот за 10,9%. За растот на бруто инвестициите заслужен е приватниот сектор, а не владата, и субвенциите што ги дава по различни основи, вели вице-премиерот. Признава дека поголемото остварување на државните инвестиции ќе го зајакнеа економскиот раст. Капиталните расходи за 7 месеци се реализираа со околу 25%. Да, тие би го зголемиле уште дополнително и веројатно доколку би се реализирале до крај би било повеќе од овие 3,1%. Но мислам дека она што е сега во буџетот детерминирано и останато после ребалансот ќе се реализира и точно затоа што знам дека многу проекти се веќе значи во реализација, кои што наплати ќе дојдат во третиот и четвртиот квартал. Дел од економистите во првичните оценки велат дека стапката на раст на БДП е очекувана, со оглед на тоа што лани и минатите години имавме ниска споредбена основа за економски раст, а предочуваат и на сезонскиот фактор, месеци во кои се засилува градежната активност. Со ребаланс на буџетот, владата ја зголеми проекцијата за раст на БДП на 3,5%.